5. јануари 2018 година, во продолжение ќе гледате вести. Добра вечер, почитувани гледачи. Владата донесе одлука за формирање Комитет за земјоделство и безбедност на храната, која има задача да ја следи реализацијата на мерките и проектите во врска со агросекторот, безбедноста на храната и ветеринарната заштита на животните и да дава насоки и предлози за подобрување на состојбите во споменатите области. Со работата на комитетот ќе раководи председателот на владата како председател на комитетот. Покрај него членови по функција се и заменикот на председателот на владата, задолжен за економски прашања и за координација со економските ресори, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, министерот за здравство, министерот за животна средина и просторно планирање, министерот за финансии и директорите на агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој и на агенцијата за храна и ветеринарство. Утре е Бабник, а од недела почнува тридневното Божикно празнување. Православните христијански верници во Македонија утре го слават Бабник, ден пред големиот празник Рождество Христово Божик. Рано изутрина пак Рождеството Христово ќе го најават децата коледарчиња. Македонскиот народ со многу внимание и почит ги одбележува овие празници. Божик е господски празник и се празнува во спомен на раѓањето на Господ Исус Христос. Овој празник е матица на сите други црковни празници, бидејќи со Христовото раѓање се смета и почетокот на новата ера. Семејството на Бабник се собира на заедничка вечера и според обичајот оваа вечер не се оди на гости, се прави богата постна трапеза. Домаќините се трудат да принесат од се понешто за да им биде богата трапезата во текот на целата година. Се меси погача, а во некои места се прават зелници во кои се става паричка. Се верува дека оној кај кого ќе падне паричката ќе го следи среќа во текот на целата година. Пред почнувањето на вечерата на која се собрани домакинот и ја благословува трапезата, го крши крвајчето, а некаде го дели зелникот на толку делови колку што има членови во семејството, оставајќи уште дел за Бога и дел за куќата. Исто така вечерта во огнот се става бадниковото гранче кое се смета за најздраво дрво за да бидат здрави сите во семејството. Бадниковите гранчиња се симбол на среќата, љубовта и светлината со кои православните верници ги украсуваат домовите за бадниковата вечер во пресрет на Божик, најголемиот христијански празник. Благочестиви христијани, утрешниот ден е Бабник, ден пред самиот голем христијански празник, Рождество Христово. Уште утрото се во храмот се одслужува света Златоустова литургија со почеток од 8:30 часот. Потоа се благословуваат бадниковите гранчиња за сите кои што да можат преку денот да се дојдат, да се земат од благословените гранчиња, да се стават во своите домови. Самиот ден Бабник е пред вечерието на раѓањето Христово, каде што сите ние од кога ќе се собериме дома, кога ќе го земеме благословеното бадниково гранче, се собираме дома на трапеза на вечера и го делиме бадниковото лепче. Според традицијата во него се става една паричка и нели се верува во оној кој што ќе падне паричката го прати среќа и беречет преку целата нова година. Самиот чин на делењето на лепчето се почна во десната страна, се става едно парче за Господ Исус Христос, едно парче за куќета и се почнува од најстариот до најмалиот член во куќета. Исто така треба да се земат од црквите по една свечичка, каде што се пали за време на вечерата и се кажува молитвата Отче наш. Некои ја знаат, некои не, меѓутоа ако не ја знаат, може да се земат календарче, ги има напишено внатре Отче наш молитвата. Исто така да напоменам дека и во храмот Света Петка и во храмот Свети Димитрија ќе се делат бадникови гранчиња кои каде може и кај му е полесно може да се земе да се подигне. А дечињата во 10 часот ќе се соберат овде пред храмот и заедно со теологот предводен од Весна Ѓорѓиева, заедно со некој свештеник ќе се оди како литија до таму и ќе се пее познатата песна и еве еден апел ги повикувам сите верници од Кавадарци и околината кои се во можност можат да дојдат, да го проследат, да ја проследат таа поворка, а воедно и да земат учество, ако ја знаат песната на еден или на друг начин да ја пеат.
Подготовките за Бадник и Божик привршуваат и во црквата Свети Атанасий во Неготино. Со благослов на високопревосвещенејшиот митрополит повардарски Агатангел, оваа година за прв пат во Неготино се организира Бадникова поворка, која што ќе биде предвестие на рожденството Христово Божич. Самата поворка ја организираме ние како Македонска православна црква Охридска архиепископија Свети Атанасий Неготино. Поворката ќе тргнува во 12 часот на 6 во сабота. Од тука одиме до площадот со самата поворка со пеење на песната Вечниот Бог, која што е стара македонска црковна песна за коледување. И стигнуваме до площадот каде што планираме таму да се испее еднаш песната. И потоа поворката се враќа во храмот Свети Атанасий Неготино, каде што на секое детенце ќе биде поделено по едно пакетче во чест на рожденството Христово, како една символика на дарувањето, како православни христијани, дека секој од нас треба да дарува, да дава милостиња. Ги поканувам сите слободни кои што сте во Општина Неготино, дека можат да присуствуваат, а и исто така и да земат учество во поворката, со пеење на самата песна, бидејќи дечињата ги предвестуваат ангелите, но самите верници треба да бидат заедно со нив, за да се радуваме сите заедно за големиот Христов празник, Раѓањето Господово или Божич. Повелете, кои што се слободни, значи, утре во 12 часот во храмот Свети Атанасий Неготино, заедно да го најавиме Раѓањето Господово. Во текот на вчерашниот ден, поради зголемените работни обврски на градоначалникот, приемниот ден започна од 19 часот и траеше до 22 часот. Беа примени околу 80 граѓани, се вели во информацијата од кабинетот на градоначалникот на Општина Кавадарци Митко Јанчев. Исто така, од кабинетот информираат дека утре во 10 часот почнува бадниковата поворка од црквата Света Петка. Поворката од околу 100 деца ќе биде пречекана од градоначалникот во Општинската зграда околу 10 часот и 30 минути. Рекордна посетеност во куќата на Дедо Мраз во Кавадарци. Годинава 1000 дечиња уживале во друштвото на Дедо Мраз и добиле новогодишно пакетче. Во пресред на Божикните празници, со доброволниот прилог на граѓаните, Варелови ќе ја збогатат празничната трпеза на две социјално загрозени семејства од Бегниште и Дреново, а утре ќе се честат благо со дечињата од мал групен дом. Куќата на фамилијата Варелови во Кавадарци, или веќе подобро позната како куќата на Дедо Мраз, годинава ја посетиле рекордни 1000 дечиња. Ако до изминатата година во новогодишната бајка низ дворот на Варелови минале околу 500 дечиња, годинава тие со гордост раскажуваат дека поставиле рекорд радост кај 1000 дечиња и поделени исто толку новогодишни пакетчиња. Ѓорѓи Варелов, веќе најпознат како веселиот и хуман Дедо Мраз, ни соузи раскажува дека ова за него е најголемото богатство. Гостите од Црнагора ја отворија новогодишната сезона, а потоа бајката тргна непрекинато да шири позитивна енергија кај многу фамилии од Кавадарци, кои еве и поречиси две недели се уште доаѓаат да ги израдуваат своите најмили. Годинава доживеавме и радост и многу позитивни искуства и изненадување од граѓаните. При посетата тие за прв пат во овие 20 години, откако ја почитуваме новогодишната традиција, остава доброволен прилог, а јас бев изненаден што дел од игротеките ме канеа да внесам радост на нивните прослави. Се нафаќав без хонорар, но тие не прифаќаа да не го примам нивниот доброволен прилог. Воден од ваквите искуства, парите кои ги собравме од донациите на граѓаните и неколкуте добронамерници ги искористивме со сопругата за богато пазарење, па обезбедивме вкусна празнична трпеза за две социјално загрозени семејства од Бегниште и Дреново, на кои ќе им ги доставиме намирниците во текот на утрешниот ден, за да и тие уживаат со своите фамилии во богата Божикна трпеза, вели Варелов. Од него дознаваме дека утре ќе се дружи и со дечињата од мал групен дом, ќе им подели новогодишни пакетчиња и ќе ги части благо во една од кавадаречките сладкарници. Среќен сум што постојам и што имам сила и поддршка од мојата фамилија да создаваме новогодишни
новогодишна бајка и да радуваме дечиња. За сите нас би требало тоа да е најголемиот новогодишен подарок, па се радувам што полека и кај граѓаните се буди хуманоста. Нека ме служи само здравјето и ќе трае оваа традиција со векови, ветува хуманиот дедо Мраз од Кавадарци. Градинките ќе функционираат непречено, а грижата кон децата ќе биде на високо ниво. Ќе има и нови 200 вработувања, информираат преку сообштение од Министерството за труд и социјална политика. Министерството за труд и социјална политика ги обезбеди сите услови за напречено функционирање на градинките и за напречена грижа за децата корисници, наведува Министерството за труд и социјална политика во сообштение по дописот од самостојниот синдикат за образование, наука и култура, од каде обвинија дека на вработените во детските градинки основните и средните училишта не им се продолжуваат договорите за работа. Министерството за труд и социјална политика посочува дека веќе прави детална анализа на секоја установа поединечно, што во текот на годинава, како што стои во сообштението, ќе резултира со трајно решавање на кадровските проблеми кои во градинките ги создаде претходната влада, држеќи ги воспитувачите, родителите и децата во редовна неизвестност. Подсетуваме дека во последните 11 години системски уривана детската заштита и е направен недостиг на кадар во градинките од повеќе од 2000 луѓе, како што веќе известивме, со буџетот за 2018 година обезбедивме средства за 200 нови вработувања во градинките, со зголемувањето на платите за вработените во градинките за 5%, дополнителни средства за материјални трошоци за функционирање на градинките, наведува во соопштението надлежното министерство. Спортот и фудбалската 2017-та ни остави позитивни вибрации кои сите посакуваме да продолжат и во новата 2018-та. Сениорската фудбалска репрезентација на Македонија зад себе ја остава најдобрата година во историјата на македонскиот фудбал. 2017-та без сомнение ќе остане запаметена како едно од најуспешните за МАК фудбалот, почнувајќи преку првото учество на една наша селекција на Европско првенство, организација на УЕФА Суперкупот, пласманите на младинските селекции за фудбалери до 17 и до 19 години во елитните квалификации на УЕФА, па се до партиципацијата на Вардар во Лигата на Европа за прв пат во историјата на клубскиот фудбал. Секако, меѓу сето тоа, централно внимание за комплетната фудбалска јавност главно секогаш е насочено кон А, репрезентацијата. За среќа, а за разлика од многу претходни години, сениорскиот состав, предводен од Игор Ангеловски, во 2017 година остави квалитетна година. Година како сериозен темел за она вистинското што го очекува секој љубител на домашниот фудбал. Конечно и пласман на завршница од континентално надпреварување. Сумирајќи ги впечатоците за годината, се издујуваат неколку показатели кои повеќе од објективно говорат за одличната работа која зад себе ја остава Ангеловски, а како добар патоказ за предстојната 2018-та. Македонската репрезентација 2017-та ја заврши на 76-то место на ФИФА, напредувајќи 86 места за 12 месеци, што е најголем скок на една селекција од светот во тековната година. Македонија е на четвртото место со напредок по број на освоени рейтинг поени во годината. Со 308 нови рейтинг поени, Македонија е единствено зад Данска, која има 456, Шведска, која има 323, и Боливија, која има 315 поени. Убедливо, најдобар резултатски ефект во една тековна година во историјата има нашата репрезентација. Од одиграни 9 надпревари, завршивме со 5 победи, 3 ремија и само еден пораз од Шпанија во Скопје со резултат 1-2. Ја забележавме првата гостинска победа во 25-годишната фудбалска независност, и тоа против репрезентација која е меѓу најдобрите 70 на ФИФА листата. Го победивме Израел со 1-0 во Хаифа. За прв пат во една година
имаме постигнато барем по еден гол на сите одиграни квалификацијски надпревари. Против Лихтенштајн, дома и гости, против Шпанија, Израел, Албанија и Италија. Завршена календарска година со позитивна гол разлика. Постигнавме 16, а примивме само 4 голови. Но, сето ова е само основа на тоа што реално во оваа година треба да биде цел за Фудбалската федерација на Македонија. Игор Ангеловски и македонската фудбалска репрезентација. Во 2018-та Македонија ја очекува настап и во новоформираната Лига на нации, преку која се отвара полесниот пат за пласман на Европското првенство. Композицијата, која во втората половина од годината што изминува, одлично ја состави Ангеловски, предводена од Пандев, дополнета со помладата генерација на Барди, Алиовски, Николов, Велковски, Муслиу, Радески, а на крајот заокружена со Несторовски, Ристовски, Трајковски, Хасани, Димитриевски и повеќе од значајното враќање на Аријан Адеми, безусловно нуди повеќе од сериозна можност за конечно високо поставување на амбициите за пласман на завршницата од Европското првенство. Македонскиот фудбал потврди дека сега веќе може и мора да стигне до оваа граница. Вестите и прогноза за времето. Сончево и релативно топло, со мала облачност и со слаб умерен јужен ветер. По одделни котлини со појава на слаба утринска магла. Температурата ќе достигне до 9 степени. Емитувавме вести, благодарам за вниманието. Имајте секое добро со нашата програма.